Морам денеска да се заблагодарам на заменик амбасадор Ото Граф на неговото присуство, баш на денот на ослободувањето на Кавадарци, нека ни е честит 7 септември, за многу години. Станува збор за заеднички проект со територијалната противпожарна единица од општина Неготино и Кавадарци, апликација преку Германска амбасада за добивање донација од 50 комплета за техничка и надворешна интервенција во делот на гаснење пожари, во делот на технички интервенции. Ова е од добро и од големо значење, донација од речиси 12.000 евра, комплетна опрема која што е многу квалитетна и е многу потребна за безбедноста и на волонтерското друштво Сашо Гешовски, меѓутоа и на територијалната пожарна единица Кавадарци. Не е прва донација ова што сме добиле од Германска амбасада. Имаме многу големи проекти заедно сработено и регулирано заеднички со нив. И така да мислам дека општина Кавадарци ќе ги оправда сите донации во интерес на граѓаните и подигање на безбедноста и сигурноста на самите граѓани. Уште еднаш благодарам до амбасада. Ние како Германска амбасада сме многу среќни што можевме преку нашите проекти да го дадеме овој мал придонес за општина Кавадарци и општина Неготино, преку донација на заштитна облека за новите волонтери во заштитата од пожари, во пожарникарските две друштва. Инаку сме многу блиски и со двете општини, од една страна заради тоа што знаеме дека овие региони се за земјата многу важни од земјоделски аспект, меѓутоа имаме тука и наши инвеститори, како што знаете, и заради тоа драго ни е што можеме на овој начин малку од малку да придонесеме со оваа заштитна облека, која што се надеваме дека нема да има ситуации во кои што ќе мора да се користи. Претставува голема чест што овдека заедно со градоначалникот на општина Кавадарци и германската амбасада ја примаме оваа донација за нашите противпожарни друштва и доброволните противпожарни друштва. Претставува големо задоволство затоа што нашето противпожарно друштво Повардарец од Неготино брои околу 30-тина членови и досега при изведување на секакви интервенции надвор на отворени места или во згради се користеше опремата која што имаат од противпожарната единица. Така да со оваа донација ќе бидат и тие опремени, ќе можат да дејствуваат и да учествуваат во секакви видови на справување на несреќи или пожари на отворено или од затворен тип.